Денеска одбележуваме неделата на акција. Кафе Week of Action или Центар for Access to Football in Europe со подпокровителство на УЕФА се одбележува неделата на акција. Фудбалскиот клуб Работнички со радост се придружува на овие активности. Денеска во организација со Фудбалската федерација на Македонија, фудбалскиот натпревар помеѓу екипите на Работнички и Академија Пандев ќе биде соодветно одбележан. Имено, двете екипи ќе искочат со дечиња со попреченост. Од едната страна, од фудбалскиот клуб Работнички ќе бидат дечињата од асоцијација Ластовица, а од фудбалскиот клуб Академија Пандев заедно со играчите ќе искочат учениците од Државниот училишен центар за рехабилитација и образование Партенија Зогревски, деца со оштетен слух и говор. Имено денешниот прволигашки фудбалски натпревар помеѓу двете екипи на некој начин историски, со тоа што за прв пат на еден официјален натпревар од Првата македонска фудбалска лига лица со оштетен слух и говор ќе учествуваат како пасивни учествувачи во директна асистенција на играчите од младинската школа на фудбалскиот клуб Работнички и заедно ќе собираат топки на овој натпревар.